Добро, ви благодарам што го отварате ова прашање. Веќе неколку дена до мене како градоначалник стигнуваат видеа со уништување на она што значи јавно добро. Предупредив и при изградбата, при почетокот на изградбата, предупредив и при пуштањето во употреба, дека навистина тоа е јавно добро и треба да се грижиме и да го чуваме сите. Завршија мерките на предупредување. Прво би упатувам еден апел сериозен до сите родители. Внимавајте на вашите деца и ве молам, повоспитувајте ги да го чуваат она што е јавно добро, затоа што низ призма на уништување на јавното добро си ги трошиме нашите пари, затоа што се тие пари на даночните обврзници, односно наши пари. И второ, апел до сите надлежни институции, до кои што јас лично ќе се обратам денеска, затоа што имаме бројни видеа кои што покажуваат злоупотреба, односно уништување на јавното добро. Повикувам, еве, по допрен глас да постапи Основното јавно обвинителство и да постапат органите на Министерството за внатрешни работи, да се откријат сторителите и да се направи пример дека навистина она што го правиме е за користење, за добро користење, а не за уништување, односно покажување на насилство врз објекти од јавен интерес кои што се.